Природните убавини во југоистокот се посетени, но со мал капацитет за прием на гости. Вака локалните жители ги опишуваат убавините под Беласица. Смоларскиот и Колешинскиот водопад, како и Мокринските извори, се три локации на оддалеченост од само неколку километри. Но освен природната убавина, има малку содржини за подолго задржување на посетителите. Просторот околу Мокринските извори, кои што извираат буквално под столетните јавори, го одржува Никола Гочев. Вели дека има потенцијал, но не достигаат вложувања и млади кои што ќе работат. Значи, има некој кадер кој што да виде што е Македонија, дека имаме добра природа, добра вода, добро се. Ама треба да се направи тоа. Дали ќе излезат некои учени кадери, за да можат да биде още по-добро. А бидејќи ваа година от короната, многу македонски народ посетија. Бидејќи граници се затворени, од страна нема. Мокринци велат дека порано овде доаѓале автобуси со туристи, но и ученици на екскурзија. За локалното население пак тоа е место каде што се прави скара, се собираат на Илинден со иселениците и се пее под јаворите. Имавме воденици три некогаш, водениците не работат, стои само уште една како музеј, значи самото иселеништво си го направи своето, ни го нема младиот кадар, останавме ние постарите, што се претежно извраќавме од странство, сепак не влечи тука, не само што сме и родени тука, и самата природа си ја сакаме тука, шо викат, до крај да си останеме. Мокринските извори, освен што се природна убавина, имаат и практична намена. Со својата издашност од 40 литри вода во секунда, тие долги децении се користат и за наводнување на полето под Мокрино.